Градот Кратово со сите свои убавини што ги има, едноставно ги повикува фотографите од земјава и целиот свет да ги овековечат. Водени од оваа идеја, викендов членовите на фотоклубот Куманово беа во обиколка на градот, запознавајќи ги сите специфики на градот низ призмата на фотообјективот. Нивниот домаќин Стевче Доневски им организираше возбудливо фотосафари, кое започна во етно куќа Шанчева, а продолжи во ковачката работилница на мајстор Сабри. Блицевите светкаа и во кројачкиот дуќан на Шнајдер Лина, а фотосафарито финишираше во работилницата на тишлерот РС. На секаде на светот се губат овие занаети, оваа архитектура. Тука во Кратово има некое златен рудник, еве да кажеме, на фотографија која може да инспирира и авторите да креираат. Фотографијата има некој посебен бран на популаризација. Значи, денес се прават, во еден ден се прават толку број на фотографии, како што низ историјата до сега има направено фотографии. Иако Кратово нуди широк спектар на елементи за фотографирање, гостите од Куманово акцент ставија на две нешта. Пред се архитектурата, тоа е нешто што го наоѓаме ние тука кои што сме од Куманово, нешто најинспиративно и нешто најтрадиционално и изворно. Исто така луѓето, сите се фини, сите се спремни за сликање. Денот кулминираше со отварање на меѓународна изложба на уметничка фотографија Коритон 2017, во која со свои фотографии учествуваа над 500 учесници од 56 земји. На фотографиите беа представени старите кратовски занаети и препознатливи ликови од кратовската чаршија, а за најдобрите автори организаторот обезбеди награди.